Вчерашната владина седница разгледувани се можностите за унапредување на системот на превенција на насилство, особено насилство сторено со оружје. Формирана е посебна работна група од неколку институции кои што во рок од една недела треба да достават информација до владата за можните законски измени во делот на службените лица кои што поседуваат оружје на било каков начин се осомничени за насилство. Во овие вести разговарам со портпаролот на владата Александар Георгиев. Добар ден. Може ли подетелно да ни кажете што беше разгледувано на вчерашната владина седница во однос на овој систем за превенција од насилство? Да, Маја, како што кажавте, беше разгледувана оваа тема во насока на унапредување на можностите за превенција од семејното насилство, при што беше дискутирано за поголем број на теми кои што имаат корелација со ова прашање во смисла на разработка и разгледување на законската регулатива, разгледување на определени процесни дејства и она што може во иднина да се преземе како подобрување на тој систем. Генерално во оваа тема на постапување, ракување со оружјето постојат два поголеми сегменти. Првиот представува ракување со оружје од страна на приватни лица, а вториот сегмент представува ракување со оружје од страна на службени лица и соодветно на тоа законско уредување на секоја предвидена ситуација, дали во едната или во другата ситуација. Оно што беше констатирано е дека во првиот сегмент на ракување со оружје од страна на приватни лица, визави превенција од определена форма на насилство, имаме добра законска регулатива, значи системски тоа е уредено со Законот за оружјето, каде што се предвидени ситуации во кои што може да интервенира државата, дали преку судот или преку државната управа, во насока на ограничување на пристав до оружје на лица кои што поседуваат дозвола за поседување на оружјето. Се збориме за приватните агенции за обезбедување во овој сегмент. Не само за приватните агенции, туку и за секое лице кое што во соодветна процедура добило дозвола за поседување на оружјето. Тоа е регулирано со Законот за оружје, се чини веројатно дека тука нема да има определени законски интервенции. Кога доаѓаме до нови втор сегмент што представува ракување со оружје од страна на службени лица кои што во делокругот на своите надлежности и согласно закон се предодредени да користат оружје во извршување на своите службени задачи. Тоа се полиција, војска, шумска полиција, царина, управа за извршување на санкции, затворската чуварска служба, понатаму и редица други на институции каде што имаме ракување со оружје од страна на определени службени лица, се утврди дека се чини веројатно дека или нема соодветна законска регулатива која што ќе овозможи превенција во оваа смисла на зборот, или пак постои некоја законска регулатива, но таа е недоволно јасна, детерминирана, или пак не е доволно разработена. Суштината на владината одлука, владиниот заклучок кој што беше вчера донесен, е оваа работна група која што беше креирана, во која што влегуваат МВР, Министерството за одбрана, за земјоделство, Министерството за правда и останатите институции, во рок од една недела да ги утврдат сите постоечки нормативни акти кои што уредуваат материја, тоа се материјалните закони кои што уредуваат војска, чуварска служба, шумска полиција и така натаму, да видат до кој степен се разработени овие модалитети. Онаму каде што нема законска материја, да се донесат решенија таа да биде изготвена во онаа смисла која што ќе предвиди јасни, експлицитни правила за постапување во вакви случаи на превенција од насилство. Суштината, она што треба да се предвиди, која што би било потоа една подлога врз која што ќе се изготвуваат законски акти, законски решенија, подзаконски акти е, ситуација во која што доколку едно службено лице кое што како резултат на законот и на неговиот делокруг на работни задачи доаѓа во состојба на ракување со определено оружје, во ситуација доколку биде пријавено дека е осомничен за сторување на некое дело кое што во себе содржи елемент на насилство, да се разработи процедура во еден одреден период да биде ограничен неговиот пристап до оружјето кое што го поседува по службена должност, соодветно во определена процедура. Дали тоа ќе биде резултат како одлука на судот или резултат на предпоставениот во рамките на државна управа, треба да го разработи оваа работна група, но суштината е да се предвиди форма на дејство кое што ќе биде од значење за превенирање на облици на насилство. Да нема задоцните реакции. Дали се во овој закон, во овие нови законски измени ќе бидат уфатени центрите за социјални грижи, бидејќи тие се првото место од кое што може да се алармира за семејно насилство во ситуации кога станува збори за бракоразводни парни?
Видете, практиката покажува дека најголем дел од ситуациите кои што ги имаме во поглед на оваа материја ке е сторување на определени действија кои што се квалификуваат како насилство или семејно насилство, конкретно на вашето прашање, се пријавуваат во рамките на полициските станици. Но има ситуации, иако тие се во малцинство, каде што се пријавуваат и во рамките на центрите за социјални работи. Било тоа да е пријавено во Центарот за социјална работа или во полициската станица, постои добра координација помеѓу овие две институции, се известуваат меѓусебно и се договараат, се координираат за чекорите кои што треба да се преземат. Оно што е битно овде да се истакне е дека законот предвидува доколку некој е жртва на определена форма на насилство или еве да земеме на семејно насилство, доколку постои определен степен на телесна повреда, значи помала повреда, тогаш треба да постои приватна тужба за процесуирање на ова дејство кон евентуалниот сторител. Значи е потребна непосредна согласност од самата жртва. Доколку постои тешка телесна повреда во рамките на таа форма на семејно насилство, тогаш без разлика на волјата која што има жртвата, Министерството за внатрешни работи отвара соодветна постапка во која што се процесуираат сите понатамошни дејства, се увидува фактичката ситуација, се поднесува пријава, судот одлучува потоа за она што треба да биде преземено, за регулирање на тие односи, за утврдување на вина. И на тој начин се действува во рамките на овој систем кој што постои. Она што е битно е да се истакне дека постојано треба да имаме унапредување на оваа материја, тоа е жива материја, се јавуваат определени предизвици кои што треба да бидат надминати, ги уведуваме и работиме во насока да превенираме насилство, односно да создадеме систем кој што ќе ги одврати потенцијалните сторители тоа да го прават, или па ќе се действува превентивно да се оневозможат да поседуваат определени средства со кои што би направиле такви форми на загрозување.